Министерството за надворешни работи денеска на седница на владата ќе достави предлог за затворање на почесниот конзулат на Република Македонија во Кралството Шпанија со седиште во Барселона и за отповикување на почесниот конзул на Република Македонија во Кралството Шпанија со седиште во Барселона. Оваа функција ја извршува Марио Деус, кој во април годинава беше уапсен во Јужна Африка, осомничен за убиство на неговите две деца. Локалните избори во Македонија им даваат чист мандат на новите градоначалници и советници за тоа како граѓаните сакаат да изгледаат локалните власти во нивните општини, оцени денеска портпаролката на Европската комисија Маја Коцијанчич во писмена изјава објавена на веб страницата. Во неа се вели дека изборите беа набљудувани од ОПСЕ ОДИХР, кои во својата првична оценка оценија дека двата круга беа конкурентни преку почитување на основните слободи, иако беа забележани одредени слабости. Популарноста на американскиот претседател Доналд Трамп достигна нов минимум, само 33 одсто од Американците ја одобруваат неговата работа. Ова го покажа денеска објавената анкета на Галуп. Според истражувањето спроведено на 29 октомври, 39 одсто од испитаниците изјавиле дека го поддржуваат Трамп, а 62 проценти ја оцениле неговата работа со лоша оценка. Во анкетата учествуваа 1500 луѓе. Минимумот на неговите претходници, демократи Барак Обама и Бил Клинтон, не падна под 38, односно 37 одсто, додека неговиот сопартиец Џорџ Буш имаше рејтинг и од 25 проценти.